Во организација на Центарот за ромска заедница Дром од Куманово, а со поддршка на Фондацијата за култура и спорт Куманово и општината, денеска во Занаетчискиот дом се одржа свечена седница на која беа промовирани реализираните програми и активности кои се предвидени во наредниот период за развој и интеграција на припадниците на ромската заедница во општина Куманово. Пред присутните се обрати претседателката на Советот на општината Ивана Ѓорѓиевска. Нема да зборувам за значењето на ромската заедница за Куманово. Вие сте составен дел на сите кумановци. Денеска пред вас ќе зборувам за заложбите што ги имаат направено градоначалникот, Советот на општина Куманово, општинската администрација, благодарејќи со на Ахмет Јашаревски, за подобрување на сите услови што ги имате како Роми во Куманово. Прво се прават стратегии на 5 години, на 10 години, за да можат да се подобрат условите. На вас, Роми, интеграцијата во кумановското општество, воопшто во Македонија, не ви недостига. Вие сте веќе интегрирани. Ви недостига топол дом, подобра инфраструктура, имотен лист, за да може сѐ да биде на ваше име. Тоа го постигнуваме со помош на многу заедници кои работат во и соработуваат со општина Куманово. Овој ден е особено значаен за нас Ромите, затоа што пред сѐ тука се поставија темелите на ромската нација, како што кажа нашите млади Роми, се поставија темелите на нашиот јазик, нашата култура, нашето битисување, и тоа е нешто што останува како наследство за нашата генерација и понатака да го негуваме. Она што ние како институција обидуваме да го направиме, всушност во секоја од општините каде што работиме, со сите наши луѓе, да ги помрднеме работите од една точка на друга, за да можеме да ја унапредиме положбата. Дали е тоа политики на јавни политики на национално ниво, на локално ниво, дали е тоа инфраструктура, дали се тоа вработувања, се обидуваме да ги помрднеме работите и да дадеме еден допринос за ромската заедница. Во чест на Интернационалниот ден на Ромите, 8 април, беа промовирани делата Граматика на современ ромски јазик и Ромски речник во издание на Матица, Скопје. Промоцијата беше збогатена и со културно-уметничка програма во која учествуваа ученици од повеќе општински основни училишта со музички и литературни точки. Присутните имаа можност да ја разгледаат изложбената поставка Историја и култура на Ромите од Балканот. На настанот присуствуваа и секретарот на општина Куманово, Александар Гелевски, членови на Советот и претставници од општинската администрација.